Дали и колку власта манипулира со стапката на невработеност во Македонија? Да, значи владата може да кажеме дека манипулира со бројката, бидејќи онаа бројка што таа е пласира кажува дека имаме најниска невработеност од независноста на Република Македонија. Граѓаните тоа не го чувствуваат дека е толку ниска бројката на невработени. Она што во практика се случува е владата е заинтересирана да избрише што повеќе невработени лица од евиденцијата на невработени лица и на тој начин да покаже дека има намалување на невработеността, не да им најде работа на невработените лица. И во реалноста се зголемува бројката на неевидентирани невработени лица. Луѓе кои се невработени, но не се евидентирани како такви од страна на Агенцијата за вработување. 1. мај не е ден за празник, туку е ден за отпор и тоа мора да се знае и да го знае секој работник, бидејќи не може еден работник да очекува сите други да се борат за неговите права, а тој да не даде придонес во борбата. Не само што тоа е неморално, друг да се бори за твоите права кога ти самиот не се бориш, туку едноставно е и неизводливо. Така што таа свест лека полека се гради во Македонија и затоа се повеќе луѓе излегуваат на протест на 1. мај, а не одат на скара, на пикник или на некој си дефилеја и слично. Синдикатите се онолку силни колку што имат квалитетно раководство, но и работници кои ќе застанат во борбата за своите права. Штрајк не може да организира два тројца супер синдикалци, туку мораат работниците сите да излезат на штрајк за еден штрајк да биде успешен. Во синдикални кругови во Македонија дури се шири убедување дека и најдобрите синдикалци да дојдат од светот во Македонија со ваква работничка класа како што имаме ние, тешко ќе можат да направат нешто. Значи, двата услови мораат да бидат запазени за да има успешна синдикална активност. Значи, раководството на синдикатот да биде чесно и храбро, но и работниците да застанат за такво чесно и храбро раководство.